Mi imamo ogromen problem so zloupotrebata na najprepoznatljivite oblici na javниот интерес. Нашиот проблем е тоа и од тоа произлегува нашата криза и беда. Ќе се оведам преку примери кои што јас мислам дека се илустративни за злоупотреби. Во 2009 и 2010 година актуелниот министер, денешниот актуелен министер за финансии, им забрани, не јавно се разбира, на службите во Министерството за финансии да доставуваат податоци, некои податоци до Народната банка од доменот на статистиката јавни финансии, посебно долговите на општините и некои такви податоци. Наеднаш тоа престана да го добиваме, а нам тоа ни треба за водење на монетарната политика, која што е јавен интерес. Со години ние зборуваме за тоа колку изнесува јавниот долг. И со години, и денес, најотговорно тврдам, ние не знаеме колку изнесува јавниот долг. Во чиј интерес е криењето на јавниот долг? Интерес на поединци, интерес на група или интерес на целата јавност? Во Македонија нема поштена дебата за тоа кој треба да биде, кој е помалку ризично, неризично ниво на јавниот долг. Имате постојана манипулација околу тие теми. Нема дебата за да дојдеме до некое приближно стојалиште. Имате манипулација само во врска со тие прашања. Чиј интерес е договорите со странските партнери да бидат тајна? Јавноста да не знае какви бенефиции има странските партнери во овие така наречени техничко-технолошки индустријски зони. Чиј интерес е? Зошто јавноста не смее да знае колку даночни пари се дадени за стимулирање на привлекувањето на тие инвестиции? Чиј интерес е тоа? На поединци, на група или на народот? Или тоа повреда на јавниот интерес или не е? Без слушање на другата јавност, вие не можете да изградите демократско општество, вие не можете да го обезбедите јавниот интерес, бидејќи јавниот интерес сте го обезбедиле тогаш кога сте ја убедиле јавноста дека сте го погодиле јавниот интерес или мнозинскиот дел од таа јавност. Ова е втората најголема криза. Она е производ на флагрантна злоупотреба на јавниот интерес. Елиминација на разликата меѓу приватното и јавното.